Добар ден со уште едно издание на Жешко политичко лето. Со нас денеска е министерот за образование Етон Шакири. Министре, Жешко завршување на годината, Жешки критики преку целиот распуст, но нема да има ни лесен старт на учебната година. Учебната година заврши за дел од учениците без сведителства. Зошто министре на децениска убава традиција, како што велат и децата, заради некој тендер не кажаа дали сме поминале со сите питки. Зошто стигнавме до ваква состојба во последните две години? Ви благодарам од почеток за поканата на вашата емисија. Добро прашање, истовремено поставено и од страната од министерот до директорот на Биро за развој на образование. Постапката за сведителства е постапка и за главните книги на запишување на студент на ученици во основно и во средно образование, сите тие постапки се реализираат во Бирото за развој на образование. Но како институции кои соработуваме, јас од кога дојдов како министер во месец февруар, јануари почнавме со работите во министерството, него имав информацијата за проблеми во оваа постапка, па после тоа кога најдовме на ситуација дека имаме постапка со сведителствата, веднаш реагира во Бирото за развој на образование и ова да е последен пат или последна година, зашто ние овие податоци ги знаеме однапред. Значи, од почетокот на секоја учебна година ги имаме бројот на ученици кои се запишуваат и треба секоја институција да реагира побрзо во тие постапки. Одговорноста за конкретното прашање, мислам дека е во Бирото за развој на образование и очекувам ова учебна година и кога ќе заврши сите деца да го има таа прилика да ги имаат сведителствата навремено како што треба да биде во образовниот процес. Но кој треба да ја побара таа одговорност од Бирото за развој, зашто навистина е сериозно? Вие имате една не само традиција, туку и децата учат на одговорност. Дали ќе има можеби промени во Бирото за развој за тоа што еве и вие сте биле наставник и за самите деца, но и за самите родители, дава еден процес на недоверба во образовниот систем каде што сите родители се многу разочарани. Вака, како што кажав, да, треба да има одговорност, е побарано таа одговорност и од директорот, но навистина се работеше за постапки каде што ако влегуваме на постапки е постапки кои се однесуваат на некои законски временски рокови. Тие временски рокови од почетокот се почитувани, но заради во текот на постапката имале одредени проблеми за истата постапка. Јас тоа што го кажав, очекувам дека секогаш овие работи треба да се предвидуваат во почетокот, да може да се реализираат навремено, за да немаме вакви реакции во тие ситуации. Но тоа што беше побарано, за да немаме поголеми последици, тие што завршија девето одделение, тие сите сведителства ги зедоа навремено. Тие што завршија средно образование, тие ги зедоа навремено, но тоа не значи дека го обелажува проблемот. Значи, проблемот беше значаен за образовниот процес и мислам дека во наредните периоди не очекувам да има вакви проблеми од технички аспект кои ќе влијаат во образовниот процес. Токму на оваа тема постави и партијата Левица прашање. Велат во прашањето, на почеток од новата учебна година, учениците се уште не имаат сведителства за завршено одделение, ниту пак имаат учебници. А место книжни дневници или соодветни електронски копии, наставниците архивираат фотокопии од дневниците. Како и каде се потрешени 21 милион евра од кредитот што го доби МОН, што нема средства ниту за хартија? Вака, што ќе им одговорите? Еден дел од прашањето што се однесува за сведителствата, мислам дека го образлушам. Што се однесува за учебниците, неколку пати имам кажено за јавноста, дека јавноста знае, ние оваа година почнуваме нова учебна година со нова концепција која се однесува на прво, второ, четврто и пето одделение, но исто така продолжуваме и со трето, шесто, седмо, осмо, девето одделение. Сите учебници ќе бидат навремено доставени до сите ученици што се однесуваат за старата концепција, за трето, шесто, седмо, осмо, девето одделение и за средното образование, очекувам тие да бидат доставени до пред почетокот на новата учебна година. Имаме уште 10 дена. Што се унесува за новата концепција, за новите учебни програми? И вие сами знаете дека, како што дојдов на позицијата министер, една од
барањето од народот беше дека треба да се вратат печатените учебници, за која кажат да, ќе го подржиме и јас како министер и целосно и владата и премиерот го подржавме како постапка, но за да се реализира таа постапка има одредени простапки кои има временски рок. Само да образложам, од месец февруари до сегашниот месец кој сме пред почеток на месец 9, ние имавме нови наставни планови за прво, второ, четврто и пето, нови наставни програми за прво, второ, четврто и пето. Имавме формирање на комисијата за учебници. После формирање на комисијата за учебници во однос на програмите имавме распишување на оглас за автори за учебници и во овој период сите законски временски рокови јас благодарен сум до комисијата, до педагошката служба при Министерството за сите временски напори и рокови што ги има направено во овој период. Исто така, сме при завршување и на постапката за да одбереме економски оператор. Но, за децата од прво, второ, четврто и пето, да не се без учебни материјали, да не се без дополнителни материјали. Јас сум подготвен од 1. септември, заедно со бирото, имаме подготвено материјали кои се континуитет, ќе бидат континуитет од учебниците, само за 2 месеци од тоа учебна година. И тој континуитет што е подготвен за тие материјали, тие ќе бидат доставени на време до сите ученици, од 1, 2, 4 и 5. Тие ќе бидат учебници, дополнителни материјали кои ќе бидат во делови за сите предмети дел од учебниците. Е, сега да одговорим уште на прашањето, каде се потрошени 21 милион евра? Вака, не се потрошени целосно, затоа да го разбере и јавноста. Мислам дека 10 до 15% од таа вредност е потрошена. Тој кредит не се однесува само за една година, се однесува за повеќе години. Како што знаете, ние веќе реконструираме неколку училишта и сме во тек на изработка на неколку градежни проекти на повеќе од 118 училишта кои ќе се реконструираат од тој фонд на пари. Лани почна и процесот на дигитализација. Имаме и доставени таблети до учениците според некој рангирање на учениците, но исто така имаме и обуки кои се вршат за учителите за новата концепција. Некој дел од обуките се завршени околу за 3000 просветни работници кои работат во образовниот процес за прво, четврто, ке продолжи за второ и пето. До крајот имат неколку компоненти кредитот, значи се однесува на образовниот процес, се однесува на унапредување на образовниот процес, на подобри услови во училиштата, на процесот на дигитализација на училиштата. Значи, ќе продолжиме со тоа и го гледам како треба добро да се изменеджира за да има добри конкретни резултати. Но што се однесува и делот на овие материјали кои се подготвени за прво, второ, четврто и пето одделение се со подршка на тој кредит. Зошто се менуваат овие учебници? Имаше реакција дека на пример во учебникот за второ одделение ќе има децата да учат за одредена родова категорија, етничка категорија. Зошто ги именувате овие учебници? Целата програма за овие деца. Знаете како почнуваат првачињата лани учеа едно, сега другите првачиња учеа друго. А сепак се тоа деца, да не заборавиме министра, кои тргнуваат во прво одделение и со ненавршени 6 години. Зошто оваа промена на учебници сега кога знаеме во каква криза сме? Мислам дека што не беше добро, а сега ќе биде подобро. Сите заедно треба да се согласуваме. И сите заедно имавме критики врз основа на нашите резултати што ги имавме во ПИСА проектите. Ова промена на сите учебни програми е извршена после разгледување и поддржана од OECD, УНИЦЕФ, UNDP, од сите важни институции кои го гледат образовниот процес многу важен. Значи, ние треба резултатите од ова промена да ги очекуваме после завршување на една генерација која ќе заврши со промена на овие учебни програми. Учебните програми имаат многу значаен придонес во начинот како децата ќе учат. Учебните програми се поврзува на делот на теоријата, во делот на кредитот. Еден дел од кредитот е потрошен, сите училишта се опременувани со опрема по лабораториите за предметите биологија, хемија и така натак. И дел на овие промени на учебните програми го поврзува теоретското знаење исто така со тоа да го совлада во практика. Дали сме целосно во образовниот процес? Но секоја образовна реформа
Има, јас неколку наврати имам кажено, дека ќе треба да се разгледа како процес кој има простор и место за промена во текот на таа студиска програма. Замислете, ако лане почна прво и четврто одделение со нова студиска програма, и јас како нов министр во мојата стратегија одлучев да не продолжуваме со прво и четврто одделение, да не продолжуваме во второ и во пето одделение со новата концепција, мислам дека тогаш ќе имавме поголеми последици. Но децата се експеримент, министр. Не се експеримент. Затоа децата со овие нови учебни програми кои треба да се реализират во период од 4 до 5 години, да се завршуваат за сите генерации. Ние од тие деца очекуваме подобрени резултати. Во кој дел подобрени резултати очекувате? Па, например, што вие знаете што не чинало сега, ќе чини за 5 години? Вие знаете дека во резултатите имаме напредување, но не во задоволително ниво, во делот на писа рангирањето што го имаме. Може да подобјасните побаво за луѓето што не знаат што е тоа рангирање? Па, тестирање. Во таа тестирање која се спроведува секоја учебна во 3 години се спроведува тестирање, имавме и ова година. Очекуваме резултатите да не бидат, една година немало тестирање ПИЗА заради ковид ситуација, сега ова година се реализираше, ги очекуваме до наредната година резултатите од тоа тестирање. По тие резултати почетокот на оваа реформа е од тоа дека не ни беа задоволни резултатите. Дали сега децата повторно во прво одделение ќе учат да читаат? Еве, вие сте биле наставник. Сега децата за еден месец ги учат сите букви и веќе почнуваат да читаат. Деца што наполниле само 6 години. Првично, кога се правеше деветолитката, беше кажано дека првото одделение ќе биде адаптација како забавиште. Ни најмалку не е приближно до забавиште. За да објаснувам и за јавноста, сите програми се подготуваат од страната на Биро за развој на образование. Се подготуваат од експерти кои се од нашата земја, експерти од конкретниот предмет или конкретната учебна програма. Но имаат многу критики експертите од нивни колеги. Јас очекувам вака критиките, затоа имам кажано. После почеток на ова нова концепција. За нас е добро да се почнува една реформа која ќе даде значаен придонес. Сите тие критики се добродојдени во Министерството за образование. Сите тие критики ќе го дадат придонесот за подобро унапредување. Што конкретно во прво одделение ќе има подобро? За да имаме подобра генерација да бидат пописмени во второ и во трето одделение. Па мислам подобро ќе бидат само новите програми во делот на тоа што ова прашање ќе треба да се постави за тие учители што работат во образовниот процес. Според резултатите кои ги има добиено Бирото за развој на образование, во неколку анкети што ги имат реализирано во учителите, голем процент од учителите го имат прифатено добро концептот, новиот концепт. Но на децата им е тешко. Па, на децата, мислам дека од резултатите ќе треба да очекуваме кога ќе го имаме првото тестирање. Сега, и во различните земји, ако гледаме, и во земјите кои имат влегување во некои реформи, почетокот, секој почеток во една реформа може би ќе биде тежок. Но јас очекувам добри резултати од ова реформа. Да, ова што вие го кажувате до сега, реакции, очекувам да имаме реакции, очекувам да дадеме придонес за тоа да го промениме. Но треба едно да знаеме, дека треба да постигнеме што поголеми резултати, сите да го дадеме придонесот. Јас ова што го кажувам за реформата, не можам да го постигнам без директорите на училиштата. Директорите не можат да го постигнат без наставниците. Наставниците не можат да го постигнат без учениците. Учениците, за да постигнат добар резултат, ќе треба да има добра соработка и со родителите. Значи тоа треба да го вратиме за да имаме добри резултати. Така, веќе кога сме кај новитетите, знаеме дека треба да се променат историите во одредени одделенија. По договорот со Бугарија и вице-премиерот најави дека во наредните 2 години треба да се работи на промените. Дали веќе имате известување како ќе работите, формирани се групи или тогаш ќе биде некако до 20 август нема да знаеме ништо, која историја ќе учат децата? Мислам дека јавноста и вие и сите знаете дека при подготовка на секоја учебна програма, било за предметот историја, до сега имаме нова учебна програма за 4 и 5 одделение. Што се однесува за наредните учебни години, другата година продолжуваме со 3 и 6, па натака 7, 8 и 9. Како што ќе дојде промените на учебните програми, тие не доаѓаат врз основа на договорот кој е реализиран или договорот кој треба. Тие доаѓаат како што продолжува новата концепција за основно образование.
тие промени, тие делови, тие што ќе видат, ние како Министерство, и вие ги знаете, тоа што го објавија од МНР, ние како Министерство за образование и наука, имаме наши закони во делот на издавачката дејност, во делот кој треба се организира од педагошка служба. Ке ги почитуваме нашите закони. Секоја препорака која ќе биде доставена од страната на МНР до владата, ќе се анализира во време кога таа препорака ќе дојде до Министерството за образование и наука. Така, министре, многу сте критикувани за тендери со одредена фирма, дека се таа фирма печатала, но не стигнала со печатање. Зошто тие тендери се толку голем проблем? Дали треба промена на законот? Има тендери за набавување на лекови направија проблем, но сега имаме тендери за набавка во училиштата. Зошто тендерите толку станаа страшни? Дали сте побарале, може би, промена како министерство? Јас се уште немам завршено една постапка, затоа знае јавноста. Е во фаза на одредување на оператори. Не можам да влегувам тука во таа постапка. Очекувам да се почитуваат сите законски одредби од Законот за јавни набавки. Е дискутирано неколку пати во претходното министерство, во делот заедно со директорот на Бирото за јавни набавки, како институција во претходното министерство, каде што има прилики за подобар квалитет, се разгледуваме сите можности за да дадеме придонес за некои измени, дека во делот на... Да, во делот на Министерството за информатичко општество и администрација, неколку состаноци во делот на тоа како да биде подобро во делот на одредување на оператори што, во процесот на дигитализација. Некои промени од бирото се во правилниците, мислам, се променија. Не знам сега, не можам да зборувам во името на бирото, но очекувам секоја постапка да се почитуваат законите и таа постапка да биде добра. За мене многу е важно што побрзо да имаме печатени материјали до и да се почитуваат сите законски одредби. Така, министре, многу критики добивме од наши гледачи за отварање на албански паралелки, вели каде што едно дете и треба да учи албански, се отвара цела паралелка по конкретно во село Подгорци Струга. Кои се критериумите? Некако се уште тоа останува еден мислам проблем. Дека и критиките некогаш треба да се поздравуваат, па и таа намера во тоа село Подгорци ќе треба да се поздравува. Според информациите што ги имам како министер, знам од претходните учебни години имаше ученици кои одеа во најблиските училишта за да учат во албански јазик во истото училиште. Конкретно за случајот, од страната на Министерството е почитувано уставното право на секое дете да учи на јазикот на кој тој што сака. Знам дека не документите кои се доставени не се работи за еден ученик, се работи за одредена група. Имавме комисија кои имат проценети од тие, имат реализирано контакт, комуникација со тие деца. Па мислам дека во сегашно време, кога зборуваме за концепт на мултикултурализам, кога зборуваме на концепт на еднаквост, кога зборуваме за многу, кога зборуваме за концепти да немаме различности помеѓу луѓето, не треба и тие критики, зашто секој добива од тој јазик што ќе го изучи. Исто така ова важи и за другите паралелки. Јас сум отворен секое тоа уставно право да се почитува. Кај што имат некој барање за да учи на македонски јазик, слободно нека доставуваат родителите до министер и тоа ќе се разгледува. Зошто во времето кога живееме, јазиците ќе треба да не обединуваат сите заедно, а не да тоа се разликува значи дека за да имаме македонскиот критики. Јазик да се изучува таму каде што не се изучува? И... Ако имат барање од родителите, ги повикувам да ги почитуваат законските рокови, да ги достават и зошто да не. Така, министр, сосема на крај последното прашање, вие сте биле наставник. Што е подобро, наставник или политичар? Се кајате ли што легувате воопшто во политиката? Зошто велат наставниците се најдобри кога се наставници? Различни професии во дело на предавањето или како наставник, секогаш е задоволство, зашто секогаш имате пријатели, секогаш имате позитивни и лоши критики во делот кога се тие објективни. Што се однесува во делот на политиката, јас секогаш сум отворен за соработка, ми е дел значаен во професијата за да го дадам придонесо за подобро општество за сите нас. Но мислам дека сите критики се добродојдени, така како што се доставува до новинарите. Институциите имаат секогаш отворена врата за тие критики да стигнуваат, но се работи за поголем ресор кој секојдневно има проблеми. И пред да дојдам во вашата емисија,
се појави освен сведителства. Нов проблем со главните книги на запишување на учениците. Пак не е надлежност на Министерството за образование и наука, на Бирото за развој на образование. Но, мислам целосно во нашата земја. Живееме во добри простори, во убави простори. Секој да гледаме позитивно, на секој нешто да критикуваме, да имаме доза на добри проект, на добра цел на реализација на тоа. Така, министре, јас ви благодарам за гостувањето во оваа емисија. А ваш, драги гледачи, по реце на родителите, веруваме дека одговоривме на многу прашања за стартот на оваа учебна година. Имајте пријатна вечер.